Македонското знаме синоќа безочно се сквернавеше во Скопје и други градови во државата од граѓани на Македонија кои го славеа Денот на албанското знаме. Националистичко-политичкиот чин ја вознемири јавноста, а жестоки реакции стигнуваат од сите страни. Реагиравме на навредливите скандирања и дивеења на неодговорни групи, зад кои веруваме дека има и политичка позадина, и кои преку етнички теми и поделби стануваат да се наметнат во јавниот дискурс, во отсуство на реална политичка понуда. Законот мора да се почитува од сите подеднакво и очекуваме надлежните институции да ги санкционираат оние кои го кршат законот. Велат од ВМРО-ДПМНЕ. Експресна реакција има и од СДСМ. Инцидентите во Скопје и други градови низ државата се апсолутно неприфатливи, претставуваат директно загрозување на меѓуетничките односи, јавната безбедност и достоинството на македонците. Од министерот за внатрешни работи Панче Тошковски бараме итно да постапи и Министерството за внатрешни работи да ги превземе сите потребни мерки за санкционирање на сторителите на овие непромислени и штетни дејствија. Изјавија од СДСМ. За лидерот на ЗНАМ, Максим Димитриевски, вчера се случил злочин против државата. За жал, тоа што вчера го видовме на многу места по државата, особено вандалското однесување на поединци и групи, непочитување на законот за употреба на знамиња од страна на институции и органи и уништување на сквернавење на нашето државно и македонско знаме, е за секаква осуда. Изјави Димитриевски. Силни реакции на незадоволство стигнаа и од Здружението на борците, граѓани и други организации кои бараат итен одговор на инцидентот од институциите.